Со низа активности денес во Штип се одбележа Меѓународниот ден на лицата со попреченост. Манифестацијата започна од Основното училиште „Ванчо Прќе“, каде што беше организиран и предновогодишен пазар. Имаме паралелка за деца со аутизам и класификација на учениците спрема менталната зрелост. Значи, имаме деца со лесна и деца со умерена попреченост. Со мини приредба дечињата од детската градинка „Вера Циривири Трена“ ги поздравија штитениците на Дневниот центар за деца со посебни потреби. Им пративме порака на пошироката општествена заедница дека нашите деца, корисници на нашите услуги, се дел од голем број активности, спортски, образовни, воспитни, креативни, дека не се на маргините на општеството, туку се активни учесници во голем број настани. Бројката на ученици е 62, како и поранешните изјави што сум ги давал, сигурно знаете дека наставата е организирана во четири струки или занимања: текстилна, графичка, земјоделска и машинска. Лицата со посебни потреби можат да творат. Тие се креативни, а својата креативност ја покажаа и со вчерашната изложба. Сепак потребно е локалната самоуправа да помогне во Штип да се отвори и дневен центар за возрасни лица, порачаа од Здружението „Порака“. Најнеопходен ни е дневниот центар за возрасни лица, бидејќи ги знаете, кај нас постои и ден денес дневниот центар за мали лица, меѓутоа сега се веќе и возрасни, така да и тие го надминуваат тој период кога треба веќе да бидат на едно место сите лица со возрасни лица со интелектуална попреченост. Иако постојано се говори за подобрување на статусот на лицата со попреченост, сепак општо мислење е дека лицата со посебни потреби и во 21-виот век сѐ уште се стигматизирани и дискриминирани од општеството.